Добро утро од Собраниски брифинг. Ова утро заедно со нас е пратеникот од ВМРО ДПМН Мила Левков. Имаме две ударни теми за нашиот разговор, нели, кои ќе го проследат нашите гледачи. Тоа е резолуцијата која ВМРО ДПМН планира да ја поднесе до Собранието, нели, за македонските црвени линии во преговорите со Бугарија. И втората наша тема ќе биде интерпелацијата поднесена за спикерот Атала Џафери, нели, иницијативата е на левица, но е поддржана од ВМРО ДПМН. Добро утро, господин Левков. Добро утро, уште еднаш ви благодарам за поканата. Се надевам дека ќе имаме интересна емисија. Така. Со интересни теми, нели, денеска, да, навистина так, јавноста, да, јавноста навистина ги интересира. ВМРО ДПМН најави резолуција која ќе поднесе до собранието. Резолуцијата е со македонските црвени линии, нели, во преговорите со Бугарија. Кога ќе влезе во собраниска процедура? Па, ВМРО ДПМН веќе подолго време зборува дека е потребно токму овде од собранието како представник на законодавната власт да се донесе една резолуција, односно да се донесе еден акт кој што ќе биде задолжителен за владата, за министерството за внатрешни, за надворешни работи и за сите други институции кои што се занимаваат со надворешната политика, кои што има допир со тоа, со кое што ќе ги поставиме нашите црвени линии и практично нема да оставиме меѓународните односи да се градат на непринципиелни основи. Односно, ќе создадеме еден многу потребен обштествен консензус во врска со нашите најзначајни национални прашања. Токму една таква резолуција беше објавена во медиумите. За неа одредени политички партии се изјаснија дека таа ќе биде прифатена. Најголемата владејачка партија исто така кажа дека ќе биде прифатена. Ние се надеваме дека од Социјалдемократскиот сојуз ќе си останат доследни на нивното ветување. Нема да се соочи со пречки или со некои трикови овде во собрание. Кога веќе прашувате кога ќе стигне во собрание, вие како медиуми знаете дека во текот на вчерашниот ден имаше средба со Демократскиот сојуз, со Либерално-демократската партија и со дом, така е. Еве денеска овде во собранието, некаде по завршување на оваа емисија, ќе треба да има состанок со левица, со представници на политичката партија Левица, на Алијанса на албанците и на ДУИ, за да можеме да поразговараме, да ги усогласиме до крај позициите и истата таа да во најкраток можен рок да дојде овде во собранието и да биде донесени како таква, да ги зацрта македонските црвени линии, да го создаде тој потребен консензус околу нашето национално најважните национални прашања, за да можеме да градиме една, како што ќе кажеме, принципиелна политика без притоа да се судруваат дневно политички препукување на тие теми. Што содржи оваа резолуција, господине Левков? Резолуцијата практично во себе е еден едноставен документ кој што, како што реков, треба да ги даде насоките и на владата и на Министерството за надворешни работи. Самата таа во себе се повикува на референдумот од 8 септември 1991-та, се повикува на волјата на македонскиот народ. Една резолуција која што треба да ги постави и која што ќе треба да предвиди дека за билатералните односи со за решавање на билатералниот спор со Република Бугарија ќе треба да се водиме од позитивно правните меѓународни прописи во врска со решавање на такви билатерални спорови без притоа да се навредува или да се навлегува во достоинството на македонскиот народ и без притоа да се компромитира историскиот континуитет и на македонскиот јазик, и на македонското културно наследство, и на македонската историја. Да, сите проблеми кои што постојат ќе треба да бидат решени, меѓутоа постојат одредени принципи во меѓународното право кои што означува дека секој народ има свое право за самоопределување. Ние тоа го постигнавме на 8 септември 1991 година, со тоа што Македонија стана независна, суверенитетот, знаете, има три белези. Еден од белегот на суверенитетот значи и токму таа независност, односно
слобода да се изразуваат без разлика на надворешните влијание. Исто така се навраќаме и на, мислам, ќе треба да се навратиме на континуитетот кој што е создаден, впрочем, и македонскиот јазик кој што за жал многу лица од официјалните лица во Бугарија дава, да кажеме, контроверзни изјави, меѓутоа тој е прогласен за службен јазик на првото заседание на АСНУ 1945, меѓутоа во самото заседание на АСНУ се кажува дека е резултат на вековниот напор и вековната борба на македонскиот народ за создавање на своја држава и представува акт со кој македонскиот народен јазик се прогласува за службен јазик и резолуцијата се повикува на сите тие документи во насока дека не треба да бидат оспоруван, да биде оспоруван континуитетот на македонскиот јазик и континуитетот на македонската култура и македонскиот идентитет. Сосема прифатливи, сосема разумни позиции од каде што ќе можеме да градиме и добро соседство и да градиме добри односи и со соседите, меѓутоа и со сите други останати членки на Европската унија. Така. Намерно го оставив ова моје трето прашање по ова второ, нели што се одржи резолуцијата. Рековте дека има средба денеска со албанските политички партии овде застапени во парламентот. Очекувате ли од нив согласност за поддршка во парламентот? Апсолутно очекуваме и сметаме дека ако сме решени да градиме на сериозна држава, како што веќе неколку пати реков, потребно е да се направи национален консензус околу најважните прашања и ние очекуваме таква поддршка да добиеме од албанските партии, затоа што Македонија е држава во која што сите заедно живееме и потребно е да си ја даваме таа меѓусебна поддршка. Ова е едно многу значајно прашање за македонскиот народ. Да, но сепак е Бугарија повторно не прицрка, носи втора декларација во, сака да донесат и втора декларација по на 2018-та што ја усвоја во собранието, нели што беше поддржана и од БАН. Дали со вака со бесконечни декларации може да се реши овој македонски бугарски спор и некако да тргне работа па Македонија да влезе во Европската унија? Суштината на проблемот е, би рекол, друга. Бугарија го направи тоа што ние еве долго време го бараме, односно тие уште како што рековте донесоа една декларација во нивниот парламент, па на тој начин тие ги, да кажеме, засилија своите позиции и успеа да ги засилат своите аргументи пред меѓународната јавност. Ние за жал, иако како ВМРО-ДПМНЕ не предупредувавме дека истиот таков процес е потребно да се случува и овде во Македонија, затоа што носител на суверенитетот во една држава е собранието, односно законодавниот дом, затоа што според уставот суверенитетот произлегува од народот. Народот ги избира представниците кои што се представници на законодавната власт, затоа што легитимитетот на извршната власт е произлезен од законодавната власт. Затоа беше потребно токму овде да се донесе таква декларација или еве сега резолуција со која што ние сите како едно општество без разлика дали сме македонци, дали се албански партии, ќе дадеме поддршка, ќе бидеме рамноправни, ќе изградиме еден национален консензус и притоа како што реков нема да го користиме за меѓупартиски препукување. Кога ќе го изградите вие националниот консензус, ќе нема потреба од никакви меѓупартиски препукувања, што за жал можете да видите дека ние изгубивме драгоцено време во тие меѓународни односи, затоа што го оставивме господинот Заев, Димитров, Османи, ги оставивме да ги водат меѓународните односи по примерот на приватна фирма, односно целосно приватизирани односи. Па бевме сведоци на многу навидум случајни настани конструирани, дали кои што беа преточени како реформи во образованието, во кои што мистично се бришеше историјата и така натаму, кои што алудираа на тоа дека се прават невешти обиди да се реши еден спор со тоа што ќе се избегнуваат оние теми кои што се болни. Сметаме дека ова со резолуцијата, односно градење на национален консензус е единствениот пат да го решиме тоа на тој начин што ќе и покажеме и на Европската унија, и на нашите партнери од Запад, дека тоа се наши принципи од кои што ние не одстапуваме, а меѓутоа, да, добрососедските односи се
многу важни, ќе продолжиме да преговараме, не сакаме никој да биде навреден, но за таа цена не може да биде платена со оспорување на македонскиот идентитет. Тоа е суштината на резолуцијата. Ќе премина малце на втората тема, интерпелацијата на господинот Талата Џафери. Подршка има од левица и во МРДПМН. Како може да помине една интерпелација? Дали ќе разговарате и со помалите политички партии, зашто знаеме дека се потребни нели 61 пратенички глас? Апсолутно. Да, ќе се разговара за ова. Сметаме дека позицијата со интерпелацијата против господинот Талат Џафери, ние бараме една политичка одговорност од оној што би го нарекле првиот помеѓу еднаквите, односно од спикерот или од председателот на собранието, затоа што видовме повеќе негови непринципиелни настапи, непринципиелни постапки со кои што ја навреди и го наруши достоинството на законодавниот дом. Една од нив е и што проговори само на албански јазик. Последниот пример беше токму тоа. Но има уште два. Кои се уште два? Така, за првиот, на 20, да направиме некоја хронологија. Првиот беше на 28 јуни, кога господинот Талат Џафери не во својство на приватно лице, не во својство на представник на политичка партија, туку во својство на представник, на спикер, на собранието на Република Македонија, говореше пред Европскиот парламент, пред Комисијата за надворешни работи на самитот Европски парламент Западен Балкан, и тој проговори на албански, прекршувајќи го амандманот 5, став 1 од Уставот на Република Македонија, во кој што јасно вели дека службен јазик за надворешна употреба е македонскиот јазик. Притоа тој го навреди достоинството на еден цел народ. И тоа, според мене, не само според мене, туку според сите кои што се разбираат во право, тоа е недозволиво. Затоа што ако вие веќе сте се нафатиле на една таква функција, вие треба да бидете пример за кредибилитет, вие треба да бидете пример за човек кој што ги почитува законите. Тоа кој јазик ќе го користи Република Македонија во меѓународните односи, не смее да зависи од тоа на кој етнос вие припаѓате. Затоа што ние, како едно отворено општество, денеска ќе имаме албанец, утре ќе имаме ром или турчин, тие не се исклучени, не се исклучени како етноси да бидат носители на високи државни позиции. И вие не можете од тоа да зависи на кој начин вашата држава ќе комуницира во овој пример со Европскиот парламент, и сметам дека тоа е недозволиво. Другите примери за кои што... Тоа се неправилна употреба на албанскиот јазик во двојазичното спроведување на албанскиот јазик овде во собранието. Таков случај ние, новинарите, помалку технички проблем, затоа што сите материјали на вебсајтот на собранието се двојазични, и кога еве ние новинарите кога ги преземаме на пример материјалите, мака мачиме да го прочистиме албанскиот јазик од македонскиот, за да ни биде полесна работата, да ни врви полесно. Истото се случува и овде. Ние кога зборуваме, ние често зборуваме, имаме едно јазично насилие овде во собрание, каде што сите материјали се добиваат двојазично. Еве, ние започна еден тренд пред неколку месеци, тоа не беше пример на почетокот кога започнавме со работата. Сега сите материјали стигнуваат во две колони, во кои што во едната колона го имате текстот на македонски јазик, во другата колона го имате и не знам дали идентичен, меѓутоа имате превод на тој текст. Сега парадоксално е зошто еве јас како македонец би добила текст на албански јазик, или зошто од друга страна оној кој што е албанец и сака да добие текст на албански јазик, зошто би ја добил онаа колона со македонски јазик? Односно, чисто јазично насилие и самоволие, и се создава текстови, формат на текстови кои што никаде во светот не се употребуваат, затоа што тој текст кој што вие ќе го добиете во две колони, вие можете освен да го разгледате, тешко дека можете вие да го анализирате или да го читате поради самата структура на текстот. А останува понатаму исто прекршување и на законот за јазици, затоа што и оној кој зборува македонски, оној кој зборува турски или влашки и така натаму, нема потреба да го да добива текст на јазик кој што не го разбира, односно на албанскиот јазик, со целосен почит кон тој јазик, и оној кој зборува албански, еве, ако веќе го искористува своето право, нема потреба да има колоната на македонски јазик. Впрочем, знаете, во Европската унија има
111 различни комбинации на преведување на јазици и сите тие ќе ги најдете како посебни документи кликајќи дали на скратеницата за јазикот, дали на знаменце МК, Е, ИН, БГ и така натаму. Кај нас се случува целосно јазично насилие. Дали, накратко, дали реагиравте кај спикерот за... Апсолутно се реагира преку координаторите. Но одговорот е? Одговорот е дека така треба да биде. И целосно самоволие. Целосно самоволие. Уште многу накратко, локални избори, до каде се подготовките? Локалните избори, да, сега гледаме на есен. Парадоксално и пописи локални избори ќе имаме во кризна состојба во Република Македонија. Најавуваме еден голем пресврт кој што ќе се случи во Македонија, односно ќе се случи промена во огромен број на општини, ќе дојде голема победа. Секако таа е условена со излезноста. Се надеваме дека многу наши граѓани со граѓани ќе се охрабрат да излезат и да го кажат својот глас. Се надеваме дека нема да не зафати и од здравствени, и од политички, и од човечки аспект. Нема да се судриме со трет бран или со посериозни закани од вирусот. Па на тој начин ќе можеме да имаме искрена кампања, онаква во која што ВМРО-ДПМНЕ е најсилна, директно помеѓу народот, со луѓето, дека ќе имаме голема излезност и конечно луѓето ќе кажат не за политиките, за погубните политики на оваа власт, па конечно ќе имаме еден просперитетен период во наредните 4 години. Да, интересно е што сите пратеници од различни политички партии го посакуваат истото. Да. Ви благодарам многу на разговорот. Уште еднаш благодарам за поканата. Поздрав до гледачите и така. Се гледаме во некоја наредна емисија. Во наредна сезона. Така. Ова беше нашиот разговор со пратеникот од ВМРО-ДПМНЕ Мила Левко.